Добар ден и добре дојдовте во најновото отворено студио 1. Ке се обидеме и оваа среда да го задржиме вашето внимание со многу богати содржини, интересни теми и гости и во овој предпладневен дел, каде што се дружите стандардно со мене и со мојот колега Владко Чаловски, па и во вечерниот термин. Секако поздрав до сите што не гледаат и морам да ги поздравам нашите верни гледачи од село Побожје кои што секогаш ни ја даваат својата поддршка. Интересно е вака, Јана, секој ден да одвојуваме по едно место било кој. Да. Еве, сега е Побожје. Може. Така што да, кога ќе се обрземе и на тоа. Студио 1, да. А, да. Добар ден и од мене. Пред се да најавиме што е оно што ќе огледаме во денешното издание на Студио 1, кое што знаете дека почнува во 14 часот, завршува во 23 часот. Па така, за почеток со Јана ги одвојуваме барем оние поентите, оние некои од најпотенцираните работи за време на вчерашните гостувања во Студио 1, па и во авторските емисии, така да ќе имаме делови од разговорите на Чомовски со Тодор Петров, и потоа во дневникот со председателот на ДИК Дерковски и секако од емисијата на нашата колешка Гордана Дувњак, Правда, неправда, ке слушнеме и од таму некое парче. Секако целите разговори можете да ги погледнете на YouTube каналот или пак на сајтот 1tv.mk. Ке бидат отворени и телефонските линии секако, а овој пат темата која што ја поставуваме во 14 часот со оглед на тоа што е во фокусот и во Македонија, оно што се случува во Грција, ќе се ратификува ли договорот и во Атина, односно во Грција. Во текот на целиот ден ќе имате прилика да ја слушнете колешката Кристина Атовска, која што е во Атина, во живо ќе ги пренесува најновите информации и сите збиднувања, бидејќи таму пак владата на Ципрас вечерва ќе треба да го помине тестот, односно да ја добие довербата од државните избраници, а со тоа да се отвори патот и за ратификација на договорот од Преспа со Македонија за надминување на прашањето со името. Секако ќе следат информативните изданија, редовно низ текот на целиот ден, вестите на 1ТВ за во 15:20 часот, да се вратиме со Јана во студиото и да разговараме со уметникот и скулптор Андреј Миневски. Секако се враќаме, ќе имате и прилика да го погледнете прегледот кој што идеше вчера за Дакар, а со оглед на тоа што некаде после 22:30 часот ќе следи ново издание на Дакар, денеска ќе се подсетиме на она што вчера се случуваше. Со Јана се враќаме некаде околу 17 часот, малку порано, околу пред 17 часот ќе работиме на една, баш би рекол, животна тема, социјална тема, едно семејство кое што се соочува со проблеми, па така решивме дека им е потребна медиумска поддршка за еден нивен голем проблем да се надмине. Освен мајката на детето со посебни потреби која што ќе биде овде, имаме гости и од Сдруженијето на млади правници. Во 17:30 започнува забавниот дел на Студио 1, секако возање со Вучич, ексклузив и мода со Сергеј Варошлија. За во околу 19:15-19:20 часот да се вратат колегите Борјан Јовановски и Ацо Кабранов, кои што ќе ја третираат темата со какви се трикови се прават и кои се проблемите со кои што граѓаните се соочуваат со К-15 од кои што треба да им се исплати. Секако ќе зборуваат со представникот Државниот инспекторат. Во дневникот гостин министерот за здравство Венко Филипче, кој што уште еднаш ќе има на што да одговара за сите прашања поврзани со епидемијата и со на морбили и вакцините, бидејќи понатаму се отворени неколку прашања. Во 21 часот следува печат на неделата со Сашо Ордановски, авторската емисија, и некаде околу 22 часот се враќаат колегите Јовановски и Кабранов, кои што со вице-премиерот Бујар Османи ке зборуваат за тоа дали може да се фати јунскиот воз за старт на преговорите со ЕУ. Во 22:30 часот ке следи вестите, ке следат па потоа уште најновиот преглед од Дакар, и така некако ке го заокружиме овој ден. Јана?
Сега преуѓаме на оно што го најавивме, што е пракса. Издвојуваме исечоци, односно извадоци од поинтересните разговори од вчерашното отворено студио 1. Започнуваме со дел од авторската емисија на колешката Гордана Дувњак, Правда и неправна. Главната тема, односно поставеното прашање до гостите е дали беше судството жртва можеби на стремежите, односно целите кон ЕУ и кон НАТО. На оваа тема разговара поранешниот председател на Врховниот суд Дане Илиев и обвинителот Коста Петровски. Исто така се дискутираше колку силен удар врз судството нанесоа политичките пазарења, секако законот за амнестија и какви реперкусии би имало. Во продолжение го гледаме ова извадок. Обвинителе, веројатно го слушнавте премиерот Заев викендов. Зборувајќи за уставните измени, тој рече дека и за амнестијата, дека практично парламентот го носи политичкиот ризик и тврди дека, цитирам, не дозволивме да се чепне во правниот систем. Дали е баш така? Колку правниот систем може да остане недопрен од овој, би рекле, видите, политички земјотрес? Ова каква што имаме сега, ја би ја нарекол уникатна. Пошто е уникатна според вас? По од технички аспект. Добро. До сега такви амнестија јас неам видено ниту кај нас, ниту на друго место. Меѓутоа, се изведе, така како што се изведе, значи изводлива е. Уникатна по селективноста? Не. Туку? Од технички аспект, како е срочена. Например, таа сама во себе закон за амнестија има една одредба кај што вели одлуката кој ќе биде амнестиран ја носи простепени од суд што е донесол пресудата. Во случајов ми е пресуда нема или имавме одредени пресуди, меѓутоа неавме за главниот. Да, токму тоа беше причина и за реакција на судиката Кацарски. Но како да е, штета е голем, тежок збор. Амнестијата не нанесе, по моја оценка, штета. Вот имаме типичен случај на целта ги оправда средствата. И тоа од една страна, од друга страна, амнестијата е за еднократна употреба. Па, значи, има влијание во амбиентот, во правосудството. Та не е во согласен со реформските зафати, та не е во согласен со итните реформски приоритети кои што им беа испорачени од Европската Унија, да се создаде амбиентна доверба меѓу политичката власт, извршната власт со судската власт. Но, да, меѓутоа условите, но добро е што е еднократна и што нема да остави други последици. Ефективни истраги, ефективни пресуди бара Европската Унија, бара ефикасна борба против корупцијата. Па зато велам, ова е едно и завршува, многу потешко ќе биде, или би било, ако се интервира, вие спомнавте, измената на кривишниот законник. Тоа е веќе тежок удар. Така. Тоа е тежок удар. Кажете ми, вие сте сега во пензија, двајцата, имате за вас огромно искуство, обвинителство и судско. Можете ли да направите некаква компарација со предходните амнести? Бидејќи во вашата пракса сигурно имало неколку амнести. Па вака, Македонија од осамостојувањето до сега има 6-7 амнестии. Сега на бројот точно не знам, првата е 91-ва, одма по осамостојувањето, ова последната ја знаете. Така. А вреди се каже, што у суштина е амнестијата? Ова амнестија што сега се направи е аболиција. По широко толкување на амнестијата. Не е амнестија во 100% намалување на казни, замена на казни и така натаму, или опростување, како би ја превеле значењето што е амнестија. Од тој аспект, како гледате, таа, од технички аспект, тешко се изведе. То прва доаѓат маките на обвинителот сега кога ќе треба. Од сите действија кои содржи, му се опишани во обвинението пред судот, да ги извади действијата на овие за кои ги амнестираше. Се враќаме во живо од студиото и како се ближат председателските избори, така се ближат или пак се поставуваат и се отворени сите прашања поврзани со Државната изборна комисија со оглед на тоа што ќе биде најповиканата институција која што ќе треба да одговори дали ги има сите услови за едни непречени, фери демократски
избори во Македонија. Гостин во Дневникот вчера кај Чомовски и кај Джугуманова беше Оливер Дерковски, председателот на Државната изборна комисија, па сите одговори од Дерковски. Државната изборна комисија е подготвена за спроведување на престојниот изборен циклус, председателски избори. По најавата што ја слушнавме денес, веројатно и така ќе се оствари. На 8 февруари ќе се распишат изборите. Согласно законските рокови, првиот круг ќе биде на 21 април, вториот на 5 април, по две недели. Државната изборна комисија веќе изврши некои припремни активности, а се со цел да влезе по распишувањето на изборите спремна за да ги запази сите рокови, затоа што има одреден роковник кој што треба да се испочитува, собирање на податоци за избирачкиот список, доставување на увид на избирачкиот список, 20 дена текот на увидот и така натаму, значи спремни сме за сите активности. Доколку се случат истовремени парламентарни председателски избори, се зголемува обемот, во кој правец ќе имате дополнителен ангажман? Обемот се зголемува во смисла на учеството на ангажман на повеќе луѓе, инаку постапките се отприлика се поклопуваат со мали разлики, во бидејќи ќе бидат, ако бидат предвремени парламентарни избори, се кратат одредени рокови за по 3 по 5 дена. Меѓутоа нам тоа нема да ни зададе некои потешкоти, можеме да ги поклопиме, да ги усогласиме сите активности во целиот тој предвиден рок за одржување на тие избори. Во политичкиот вокабулар на партиското позицирање доаѓаат и разни комбинаторики дека опозицијата на пример би можела да ги бойкотира особено вториот круг. Ако нема цензус, каков ќе биде ставот на ДИК? Немаме председател избран? Да, значи ние како Државна изборна комисија ги сообщуваме резултатите. Не можеме да заземаме политички став. И до тоа се држиме сега за сега како комисија и така и ќе продолжиме. Значи, доколку не е постигнат цензус од кој што е предвиден, 40% од избирачите, во тој случај ќе немаме избор на председател на државата. Дали тоа значи дека... Јас се надевам дека нема да дојдеме до таква ситуација, меѓутоа, а доколку се случи, тоа е тоа. Таа е. По автоматизам, спикерот Џаферија преземе улогата на ВД-председател. Да, има ли ДИК некоја обврска на тој план? Нема ДИК, него повторно собранието е тоа кое што треба повторно да почне нова постапка за спроведување на нови избори. Господин Дерковски, што туку го има за гостин Тодор Петров кој влегува со една иницијатива за нов референдум? Какви се обврските на ДИК доколку се даде сигнал од собранието задутре дека може да почне постапката на собирање 150 000 подписи? Така, јас следам иницијативата на господинот Тодор Петров. Пред некој ден во собраниските тела, во едното од собраниските тела помина оценувањето за уредноста на неговата иницијатива, која тоа ќе заврши во собраниска процедура, се носи заклучок и собраниот председателот на собранието треба да ја достави таа иницијатива, односно заклучокот за уредноста на иницијативата преку владата на Република Македонија. Тоа е еден остаток во законот за референдум член 68. Бидејќи порано во рамките на владата, односно Министерството за правда, беше органот кој што водеше сметка за водење на списокот на лицата и така натаму. Меѓутоа, сега е Државната изборна комисија, членот е тој останат, така што мора таа иницијатива да помине преку владата, од владата да дојде до Државната изборна комисија. Кога ќе дојде до Државната изборна комисија, во тој момент ние сме должни да обезбедиме непречено собирање на подписи, кое што треба во трите месеци... Во 20 дена да се собират? Не, во рокот 3 месеци се собираат, 20 дена е рокот за доставување на уредната иницијатива до нас. Потоа 3 месечниот рок, отворени ќе бидат нашите канцелари во работното време, како што налага законот, за собирање. Имаме пропишани образци кои што ќе бидат дистрибуирани до предлагачот на иницијативата и до нашите подрачни канцелари, се со цел непречено да се одбива таа иницијатива. Предполагам дека действувате хомогено и ги немате оние телефонски бламажи кои ги имавме, ај гласај за ова и гласај за оној. Па, ако следевте она што се случуваше во изминатиот период, ние сме кратко на овие позиции во Државната изборна комисија. Јас како председател уште на почетокот кажав дека ние ќе мора да функционираме како државен орган, неоптеретени од било какви влијанија, не само политички и други,
Странич Любнијарија, за да успееме во она што го имаме како задача пред нас зададено. Сега, предпоставувам дека ќе прашате, сега ќе бидат избори политички во кои што имаме надпревар на политички конкуренти, каде што ситуацијата е малку поинаква од референдум, што е и точно. Меѓутоа, ние ќе се потрудиме повторно да ја избегнеме политиката во нашето работење. Се со цел да на крајот на целиот процес констатираме дека сме го организирале и спровеле согласно позитивните законски прописи. Да, Александар Чумовски разговараше вчера исто така во отвореното студио 1 со председателот на Светскиот Македонски конгрес Тодор Петров по повод секако она иницијатива која што изминативе два дена и тоа како ја бранува јавноста, поделени мислењата, тоа е нели за повторно да има референдум за како што бара Петров поништување на уставните амандмани и секако името Република Северна Македонија, бидејќи како што континуирано изминатиов период, таа една веќе чуена реторика ја имаат од Светскиот Македонски конгрес и сите нивни поддржувачи, дека многу се погрешило со уставните измени и дека не го давале името како што тврдат. Го слушаме во продолжение и овој извадок. Што е алтернативата на Македонија? Бидејќи се обсипувате на калето на проамериканската политика, проруската политика е алтернатива. Како, ја не гледам како старо, руско влијане во Македонија. Како старословенската варијанта. Освен тоа што постојат структури кои трошат нечи буџетски пари за да има талиби зашто ги потрошиле. Водиме војна со руското влијание во Македонија. Точно е дека Соединетите Американски држави сакаат ова подеше биде дел од нивните сфери на влијание. А вие не сакате? Јас сум против членство на Македонија во Европската унија и во НАТО алијансата. Не, дали вие не сакате дека американците треба да имаат тука влијание? Никој не вели дека нема потреба да имаат влијание. Сите големи сили секаде ако имаат интерес имаат влијание. Македонија мора да се прилагоди на геополитичката карта на 21-виот век во светот. Кое не е ова прилагодување на геополитичка карта? Во 20-тиот век имавме позиции на Америка како светски полицаец. Во 20 век, господин Петров, имавме Јалта, во која Русија не остави да не делат. Имаме мултиполарен свет. Ама не, оставите, ако сакате така да разговараме. Ја сега ве прашувам, во таа геостратегија на која се повикувате, сакате да пренабрегнете, знаете, го заборавате фактот кој во дадени моменти на внатрешните конфликтности ја сочува го сочува територијалниот интегритет на Македонија и незината кохерентност. Што мислите, кој? Па кој е направи војната 2001 година во Македонија? Кој? Кина, Русија, Бразил, Јужна Африка или Соединетите Американски држави? Заради имплементација на нивни глобални интереси, своји сфери на влијание на овие простори. Па 2001 година не беше војна меѓу македонците и албанците или меѓу православните и муслиманите. Тоа беше симулација на војна за имплементација на глобални интереси на Соединетите Американски држави на овие простори. И од тогаш не случајно Македонија стана предворје на Калето, а цело Косово предворје на Бонстил. Добро. И сега според вас ние би требало ние треба да градиме позиции според основниот принцип на меѓународното право на еднаква суверенност. Заемно почитување и разбирање, соработка со сите по сите прашања од заеднички интерес, не мешање во внатрешните работи на суверени држави и реципроцитет во меѓусебните односи. Да. И сега во овие малку минути сепак што стана од првиот дел на отвореното студио 1, ќе ги отвориме телефонските линии, најавивме. Можеби ќе има време за 1 до 2 гледачи евентуално доколку поконцизно сакаат да си го кажат својот став. Темата веќе ја гледате на вашите екрани. Дали сметате како гледате на цел тој на сите оние случувања во грчкиот парламент денеска, како што најави претходно и Чаловски, ќе имате можност во текот на целиот ден да ги гледате линковските јавувања во живо на колешката Кристина Атовска од Атина по повод овие случувања, наполно ќе се гласа доверба на владата на Ципраса, исто така бурни реакции и поделени ставови и во грчката јавност околу преспанскиот договор.
Со оглед на тоа што анализите велат дека Ципрас веќе го има тој 151 неопходен глас, се очекува да ја добие довербата, барем тоа го велат нели грчките така, да. Аналитичари, а секако пак тие како влада велат не е само процесот да се добие довербата, него ние треба освен што ќе ја добиеме довербата ова да биде знак и за политиката која што ја практикуваме. Така да веројатно дека овој договор ќе биде ратификуван и таму ако не се случи ништо надвор од она што се очекува. Иако секогаш можно, нели? Може да се предомисли од тие 151 барем еден. А во меѓувреме и заострена е на некој начин реториката и од Русија, ако се знае дека САД по цело време го поддржува процесот, тие се за овој договор помеѓу Македонија и Грција. Слушнавме, па е за волја на вистината и не така често директно првите луѓе на Русија да реагираат кога Македонија е во прашање. Па изјавите на рускиот шеф на дипломатијата Сергеј Лавров и на председателот Владимир Путин се дека тие не се против решението, туку според начинот на кој што е донесено ова решение. Ја следевме и преписката помеѓу македонското МНР и руското МНР, во која што пак од Македонија одговараат дека Русија треба да го гледа овој процес како договор кој што токму прво е договор помеѓу две соседни и суверени држави, кој што пак ќе донесе стабилност во на Балканот, ќе донесе и просперитет и добрососедска политика меѓу двете држави. Така, телефоните се отворени да говорите да, во оваа насока исто така, меѓутоа, како што гледам и не ни остануваат 8 минута, 2. И тоа беше добро прашање да се слуша на мислењето, бидејќи нели често тука сум слушала чаловски мислења на гледачи околу нели влијанието врз Македонија од големите сили, особено нели еве послуживме често служиме и како на еден начин некоја бариера, односно цел за препукување помеѓу САД и Русија, меѓутоа секако да ќе има отворени линии во иднина во отвореното студио 1 ќе со оглед на настаните па и тоа што еве до помак ќе трае, ќе има јавување од колешка Татовска, ќе имаме и следни прилики да го слушнеме вашето мислење секако. И седницата секако што е така. Што ќе биде за ратификација во Србија, во Грција се извинуваме најавена за некаде после 20 така. Јануари, што значи имаме уште простор, имаме уште денови на за ова прашање. Да, ни дојде времето да се одјавуваме. Да, така што го заокружуваме почитувани овој прв блок. Останете со програмата на 1 ТВ, за кратко следуваат вестите. Со нас се гледаме повторно нешто по 15 часот.